Кочанските градинки и во иднина бесплатно ќе ги згрижуваат ромските дечиња. Ова денес и писмено го потврди Општината Кочани и Министерството за труд и социјална политика, потпишувајќи нов меморандум за соработка. Меморандумот значи да се продолжи проектот кој што беше во претходните 11 години за заедничко финансирање на децата Роми во предучилишните установи. Останува да се финишираат разговорите и околу договорот и очекуваме дека во најкраток период ќе го реализираме, ќе имаме потпишување и на договорот за оваа учебна година, односно од септември до јуни, од септември 2016 до јуни 2017 година. Проектот за инклузија на ромските дечиња во кочанските градинки се спроведува 11 години по ред и досега на овој начин се згрижени над 150 дечиња. На овој начин тие се вклопуваат во системот уште од најрана возраст, а анализите покажале дека дечињата кои биле во градинка се многу поредовни на училиште и покажуваат поголем успех.